Штипки гради етноцентар. Ова е делот за ложбите на локалната самоуправа за развој на така наречениот културен туризам. Паралелно со тоа, ќе се создадат услови за развој на уникатното културно наследство на Штип. Еден од главните потенцијални сектори за економскиот развој на една општина е секако развојот на туризмот и проектот ќе се осврне на предизвикот за промовирање на малку познати или непознати средства за културно наследство, кои во иднина би можеле да послужат како предуслов за зајакнување на потенцијалот на туризмот. Популаризацијата на Штипското уникатно културно наследство ќе се реализира со реконструкција на 4 куќи во Ново село, со уникатна архитектура, како и една виртуелна патека насловена како културата на Штип низ вековите. Освен ова, ќе има развиена онлайн содржина со голема база на податоци, каде ќе бидат концентрирани сите поважни историски локации на градот како своевиден културен и историски белек на Штип. Вкупната вредност на проектот е во износ од 832.000 евра, при што 10% или 83.000 евра е делот од вкупната вредност на предлог проектот како собствено учество на Општина Штип во проектниот буџет, а останатите средства ќе бидат обезбедени како грант средства од проектот за локална регионална конкурентност. Ваквата презентација на севкупното историско и културно богатство на еден град со формирање на етноцентар, привлечен за туристите, ќе биде прв од ваков вид на македонскиот исток.